На Велики петок се сеќаваме на Христовото распнување на крстот. Од Велики четврток до Великден не чукаат камбаните во црквите, бидејќи во православието тие се знак на радост. Велики петок се смета за најтажниот ден во христијанството, но представува вовед и подготовка за најголемиот христијански празник Великден. Во светиот и Велик петок го се сеќаваме на изведувањето на Христа пред Понти Пилат, а пресудата и повикувањето на еврејскиот народ кој на цветници велеше Осана, а само неколку дена подоцна подбуцнато старешините и правосвештениците велеше Распни го, распни. Се сеќаваме на неговото симнување, на неговото распнување на крстот и на неговото симнување од крстот. И во тој ден правиме специфични богослужби, ја вадиме плаштеницата на која е насликано телото, на која е насликано телото Христово, со кое се врти со плаштеницата околу храмот и се символизира погребот и се пеат специфични песнопенија наречени статии или оплакување Христово и погребени и на погребението Христово се сеќаваме. Според обичајот во Тетово, на Велики петок, жените посетуваат три цркви, молејќи се за здравје, а денешниот ден се одбележува со строг пост.